Во наредното 11-то коло на Втората македонска фудбалска лига не направи многу големи промени на табелата. Екипите речиси ги задржаа позициите кои ги има уште по 10-тото коло, но има и некои екипи кои бодовно се израмнија па делат позиции на второлигашката табела. Шкендија Рачиново го чува врвот од табелата со 29 бодови на своето конто, а тимот на Љупчо Марковски Калци има два бодови повеќе во однос на Брегалница. Сините на Влатко Косов има 27 бодови и го држат второто место. На третото место останува Охрид со 24 бодови. Рибарите освоија тешки три бода во дуелот со Тетекс, додека пак Скопје е четврти со 23 бодови, а потоа следува Беласица која е на петата позиција на табелата со 22 бодови на своето конто. Детонит Плочковица од Радовиш не направи промена на табелата, останува на шестото место со 19 бодови, а потоа следува Новаци како седми со 17 бодови, додека пак по 16 бодови имаат Кожух кој е осми и Осогово од Кочине кој е девети или веќе во бараж зоната за опстанок. Каменица САСА со 13 бодови е на 10-тото место на табелата и направи три бода разлика во однос на останатите екипи, па така Тетекс е на 11-тото место или во бараж зоната со 10 бодови, а по 10 бодови имаат Повода и Вардар Неготино кои се на 12-тото, односно на 13-тото место или во зоната за директно испаѓање во Трета лига. Три екипи имаат едноцифрен број на освоени бодови. На 14-тото место е Преспа од Ресен со шест бодови, следува Слог од Виница како претпоследен со четири бодови, а на дното е Големо Коњири со три бодови. Веќе во сабота ќе се одиграат натпреварите од редовното 12-то коло на Втората лига, а со оглед на тоа дека ќе има дерби натпревари, би имало поголеми можности за промена на табелата, особено во горниот дел.